80 одсто споредбено со минатата недела зголемен е бројот на заболените од грип во Струмица. Најголем број заболени се пријавени во најголемата возрасна група од 15 до 64 години. Пријавени се заболени лица од 27 извештајни единици, а најголем број заболени се пријавени на подрачјето сепак на Центар за јавно здравје од Струмица. Највисока инциденца е регистрирана на подрачјето на општина Ресен. Во Струмица, покрај заболените од грип регистрирани, испратени се и виролошки податоци до институтот, од каде повратни информации се и потврдата за свинскиот грип кај тројца пациенти. Лекарите смируваат дека се изолирани случаи и се следи нивната состојба со правилно и протоколарно лекување. Процентот на позитивни резултати добиени од виролошкиот надзор оваа недела 52 одсто на ниво на земја и укажува на висока активност на вирусот. Во позитивни примероци доминира вирусот на инфлуенцата AH1N1, а коциркулира и AH3. Оваа сезона се одликува со задоцнет старт и се очекува одржување на висока виролошка активност во текот на следните неколку недели. Според податоците добиени од Управата за електронско здравство, вакцинирани се 19.979 лица со бесплатни вакцини против сезонски грип, односно 71 одсто од вкупниот број на набавени вакцини асоцирани со грип. Станува збор за лица на возраст од 5 и 25 години од Скопје и Охрид, кои биле хоспитализирани на Клиниката за детски болести и Карел. Кај починатите лица утврдено е присуство на коморбитети.